Агенцијата за вработување на Република Македонија го промовираше новиот оперативен план за активни мерки за самовработување. Денес во Центарот за вработување во Штип се реализираше обука за бизнис план за заинтересираните невработени кои сакаат да се вработат со сопствен бизнис. Вчера испадна мерката самовработување за лица со посебни потреби. Исто така, пред два дена имаме отворено и оглас за самовработување на сите невработени лица. Денеска ќе направиме една презентација во нашиот работен клуб за сите заинтересирани кои сака да отворат сопствен бизнис, кои има добра бизнис идеја и ќе помогнеме како побрзо да дојдат до својата идеја, бизнис идеја во реализацијата на тој бизнис. Самите мерки предвидуваат некои измени за разлика од минатите години. Мерката самовработување има, ваучерот е зголемен, значи повеќе имаме средства оваа година. Минатите години беа вредноста на опрема, значи во опрема беше 3000 евра, сега е 4000 евра за самовработувањето. Додека кај инвалидните лица, значи лицата со посебни потреби, лица со оштетен вид, слух, самовработувањето предвидува 270.000 денари и со можност за вработување уште над две лица. За секое наредно лице се следуваат опрема, средства во вид на опрема од 92.000 денари. Оние кои ќе отворат сопствен бизнис ќе мораат фирмата да ја држат активна во период од две години. Бидејќи огласот е два дена, така имаме 10 пријави, но денеска со самата промоција што ја правиме, интересот мислиме дека ќе биде поголем. На државно ниво треба да се отворат нови 1000 микробизнеси, од кои ќе се предвидени да се вработат 150 невработени лица. Значи имаме дополнителни вработувања за најиздржаните бизнис планови. Значи 50 лица ќе добијат и фирми ќе добијат и дополнително вработување. На денешната обука за бизнис план за самовработување беше голем интересот. Идеите секако различни. Би сакала да земам кредит, со тој кредит сакам да вработам некој. Значи имам сепак некој план со самовработување, нели? Која ви идејата? Па, со текстил. Продавница за текстил, претежно за детски работи. Живинарска фарма. Мислам дека ќе опстане, бидејќи немаме ние у нашиот регион на живинарска фарма. Се бавам со багерче, имам за ископ на земја, такви работи, па за унапредување на технологијата. Минатата година сопствен бизнис преку мерките за самовработување во Штип отвориле 30 лица. Со новите мерки за самовработување се очекува на самиот старт да започнат сопствен бизнис најмалку 20 невработени.